Dvojni od praznik na makedonskiот народ Илинден и верскиот празник Свети Илија, одбележани со повеќе народни собори во повеќе места од Кочанската општина. Во манастирот Свети Илија во селото Јастребник се собра броен народ на манастирската слава, која поминаа со кршење на празничниот колач и новото кумство од страна на христијанските верници. Кај манастирот Свети Илија, кај местноста Дабот, близу селото Бели, празникот помина во знакот на народната традиција, ни средби и народна веселба, на која присуствува голем број верници од општината и регионот. Спроти празникот се служеше вечерна богослужба и се делеше манастирска вечера. Утредента на самиот празник Илинден се одржа утрена богослужба во присуство на свештенослужители од Кочанското архиерејско наместништво. Се палија свеќи за здравје и благодет во семејството. Традицијата на народно собирање на Илинден кај Дабот во Бели помина во знакот на заедничко дружење со песни ора од страна на многобројните верници. Манастирска става се одржа и во манастирот во селото Подлог, а традиционалната посета на домовите на Зарновјани за Илинден беше уште една убава можност за заедничка посета и дружење на најблиските и пријателите за празникот.